Реализацијата на Купи куќа, купи стан започнува. Проектот влегува во подлабока фаза откако парламентот го прифати законот за истиот. Стартува имплементација на тој закон. На почетокот на следната година ќе започне процедурата за огласување, на која што ќе може да се јават сите граѓани кои што ги исполнуваат условите, и очекувам некаде во месец, крајот на март или во април, најдосна почеток на мај, да се доделат првите средства на оние кои што ќе бидат корисници на оваа програма. Реалната реализација на Купи куќа, купи стан ќе започне во првиот квартал од 2012 година. Премиерот посочи дека по овој период очекува истиот континуирано да се реализира и да тече.